Од месо и крв си, исткаен од слабости и никој пат безгрешен. Оти само оние под земја и тие на небото, само тие без гревови се. Чоек си, и чоечки е да грешиш од незнаење и неукост, од немање осет и случајно, оти па некој пат и од многу арно кога сакаш да сториш, знае судбината да си поигра та да излези нешто друго, нешто што најмалку арно е. Ќе грешиш и ќе ти грешат. Некогаш ти повеќе на другите, а ќе има и такви времиња кога туѓите гревови ќе те касаат по срце и ќе ти помине. Ќе им помине и на нив, со помалку или повеќе лузни. Ама пусто само да се научи е важно, за да онаму кај што си оплескал да не ти се случи повторно. И тој што на мекото во тебе ќе ти стапни, никој пат повеќе со нога во тебе да не згази, да не ти изгази. Ќе грешиш, ќе ти грешат. Ќе простиш, ќе ти простат. Ама со дикат да биди, оти џабе прошката и прочката, ако пак истото ти го сторат и ако пак истото го сториш. Оти пострашно од грев е само оној грев кој се повторува. Оти знаеш дека некому неважен си и ќе знаат оти неважни ти биле. Ако пак солзи пролееш и солзи некому од окото извадиш. Јалова е прошката која се бара и јалова е прошката која се дава, ако во себе се носи, освен каење, освен искрено простување.